Од утре вечер, 28 јуни, започнува 39-тото издание на Штипско културно лето во општина Штип. На самиот почеток манифестацијата ќе ја отворат дечињата од Балетскиот центар Арабеск, а низ програмата до 31 јули се предвидени многу музички настани. Идејата е да се создаде добар амбиент во кој граѓаните ќе имаат можност да уживаат, вели организаторот Кирил Панајотов и очекува масовна посета на овогодишното издание. Концептот на Штипско културно лето, како и другите лета, е во суштина да разоноди, да создаде амбиент во кој што помасовно граѓаните ќе уживаат во тој летен период во содржини кои што се прифатливи, допадливи и интересни за различни категории на граѓани. Ние и оваа година имаме направено содржина, односно програма која што по својот карактер е разновидна, за секого по нешто. Една од карактеристиките на Штипско културно лето е интеракцијата, јас велам. Зошто? Затоа што најголемиот дел од, да речеме, не само концертите, завршуваат со заедничко дружење на крајот со публиката. Спонтано некако се случува да публиката започне да пее или да игра, да танцуваат и продолжува дружењето уште по еден час. Најмасовен се очекува да биде концертот на Камерниот оркестар од Битола, но и концертот на Огненка Герасимова и Елена Голумијова, додава Панајотов. И најмасовен очекувам да биде концертот на Камерниот оркестар од Битола или на Битолат, кој што, еве, ово ми се чини дека ова е втор пат кој како се дел од програмата на Штипско културно лето. Тој концерт ќе се случи на 7-ми, значи за една недела, и очекувам во Домот на младите, очекуваме најмасовно, таму тие имаат една програма која што е многу допадлива. Исто така Елена Голумијова, нашиот познат сопран од Ница, Франција, доаѓа, ќе има свој концерт. Тука е Виолета Арсовска, исто сопран наш штипски. Општината како покровител на оваа манифестација ќе издвои околу 850.000 динари од буџетот за оваа реализација, а организаторите топло ги покануваат сите заинтересирани граѓани да повелат на настаните, бидејќи влезот е бесплатен. Инаку, оваа манифестација постои веќе скоро четири децении во градот под Исарот и има за цел да создаде летна атмосфера, која е достапна близу до граѓаните. Речиси голем дел од концептот на програмата на оваа манифестација е во областа на музиката, бидејќи тоа го бара самата публика.